Моментално се сослушуваат сведоците на одбраната за набавката на Мерцедесот. Сега наред се деветиот сведоцот, вкупните за денеска 11. За време на испрашувањето, еден од сведоците, поранешен член на обезбедувањето, рече дека поранешниот премиер Груевски се возил со старо возило кое некогаш не стартувало. Повеќе работи на блиндираното возило не функционирале, вклучувајќи ги и кочниците, што ја довело во прашање безбедноста на тогашниот премиер. Сведокот со нефункционалноста на возилото го оправдаше и до оценењето на настаните на екс-премиерот Груевски, кој имаше подолго од академското доцнење пред високи државни функционери и амбасадори. Сведоците повторуваат дека била неопходна нарачката на Мерцедесот заради безбедноста на тогашниот премиер, но на обвинителски прашања еден од нив потврди дека не се користел блиндираниот автомобил и откако бил нарачан. Туку се користеле старите за кои збор дека се нефункционални. За денешното рочиште тенк преостануваат уште двајца од сведоците. Во случајот посебно ќе се суди на Јанкуловска, бидејќи на отворено боледување заради тешка бременост која денеска дојде тука во судот да се пријави. Детални информации следете на во вестите во 18 за случајот тенк.